Ај, добро вечер. Ај да го побараме ДЕБР, да добиеме информации за водата, за водостојот на водата и како е активна рибата. Ало. Ај, добро вечер, стриче. Добро вечер. Како си ми, стриче? Добро, супер. А, некоја информација да добијам од тебе за Дебора и езерото? Каква е ситуацијава? Да кажам, почна да удират. Кажи. Бојникот, аха, активен е. Аха. Езерово какво е, стриче? Кај плажите. Да. Активен е многу. Аха. А езерото какво е, стриче? Езерото само паѓа надолу. Паѓа, значи, ние бевме пред една недела, кособрасци беше доле кај Мелнички мост, Рекиче. Да, и многу е кал таму. Да, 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 да. А ваму на плажите, значи, чепка Бојник, а? Матна е водата. Матна. Па ние прошлиот пат кога бевме... Да, во плажите удира, таму е добро. Ама ние прошлиот пат бевме, не беше активен, бе, слабо Бојникот, бе, стрико. Да, бе, да, како не, сега е добро. Сега е добро, значи. Сега е активен Бојникот, значи. Во кое време сте биле вие? Па ние од сабајле бевме од кај 8 сат до кај 1, 1 и нешто. Сега од 9:30, 10 до 1:30 активен е многу. Аха. Кај плажите. Кај плажите. А на кој дел, према кафаната доле или ваму горе према заливот? Последната кафана. Аха, да, таа, да, како се викаше, на Д беше, така нешто. Тригон. Е, да, е таа. Значи спод неа. Да. Аха, е. Да, од тука до крај натаму. Се е активен. Активен е, значи, го има. Крма или без крма, стриче? Крма на леб. На леб, на црви, може све. Да, ама крма му фрлате или? Да, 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 мора. Мора, значи, крмичка да се фрли. Да. Значи, активен е, стриче, добар е, иако паѓа езерото, значи, работи рибата. Да, да. Добро, стриче. Фала многу, жив и здрав, па може ќе се видиме од понеделник натака, ќе дојдеме да видиме. Ќе те побараме да слезеш доле. Да. Важи, стриче. Ајде, поздрав, стриче, и бистро. Ајде, добро вечер, стриче. Добро вечер. Ајде, слушнав една информација, не знам дали е точна, си бил на такмичење негде, таму по Велес, си испаднал прв. Што беше тоа и како беше? Ајде, кажи ни. Да, тоа беше купот на Бабуна. Да. И како? Недела, да, 26-ти, да. И како помина? Па, добро бевме, екипава моја беше Мрена, ја, Филип и Боби. Аха. Поединачно бев прв ја. Да. Кандијалот Дикче, а екипно беше Кркушка од Велес. Аха. Ама си бил прв поединачно, пошто ја не сум бил таму. Ај, викам да не доаѓам да ти кварам просек таму. Викам да те пуштам да ги победиш тие што не знаат да фаќаат. Затоа си бил ти прв, тие немале појма од фаќање. Да, прво место бев, да. Е, ако убаво, стриче. Една убава мрена закачив, кило и пол. Е, браво. И неколку бојника. Така да, добро беше. Е, тоа е супер, одлично, одлично. Добре, па добре, слушај, мора да учат помладите од старите, од ветераните рибари више. На залезна кариера. Боби со мене што беше, он беше не лани, полани, он беше прв. А, е, па убаво, супер. Мој ученик е он. Да. Беше прв полани. Да. Ај сега кажи ми некоја информација доле, градско, велешкиот ревир. Па, еве, кај нас се направи водата. Аха. Голема е уште, ама се направи, Вардар се прочисти малку, помина. Аха. Се уште малку е голем. Да. За брана е идеално, само што ја немам време. Еве, имав малку време пред постета, таму ки 2:30 заминав на црна малку. Аха, и како? Па фанав едно 12-13 парчиња. Што? Мало луѓе опатено. Бојник или попадика? Бојник, бојник. А, бојник. Имаше и попадики има извадено и бојник и некој клен така. На што, на лепче или на бели? На леп. На леп. Како крма, фрлаш крма или не? Да, фрлавме, фрлавме. А, и значи на крма дава бојник. Да, а другар ми отиде на Вардар на мостот доле кај Уланци. На Уланци. А, фана едно шест-седум бојника фанал. Аха. Од мостот. Да, ситни или крупни стручаи? Голема е водата, нема брана, на ракли ве фанал. А, да, тоа. А кажи ми, каков дава, ситен или крупен бојник? На Црна? Не, и на Вардар. На Вардар фанал, он вика убав, фанав едно три-четири, добри беа, вика. А, убави, значи. А два-три, вика, поситни. Така не беа, средни. Е, па добро, стручаи, значи. Па таму ги дава појадри на Вардар сега, голема е водата, да. А на Црна Па здравје, ќе чекаме од понеделник таму да се намали, па да му се пуштаме више. Да, да. Добро. Немате шишиња? Не, поминал. А, помина шишињава. Па што не собиравте, бе, ќе отворевме фабрика за рециклажа на шишиња, е. Ја работа, немам време тука. Бога ми, колку шишиња имаше. Важи, стричо. Ајде, бистро нека е, жив и здрав, па се слушаме. Пак. Ајде, поздрав, стриче. Чао, чао. Ало? Ај, добро вечер, стрико. Добро вечер. Ќе може некоја информација да добиеме малце? Еми, со информација не сум бил ни јас. Па добро, од тие пријателите, другарите, да не биле, некоја информација да ни кажеш. Па, така ќе кажам, ама нема, не бил никој. Вардар големи. Не излегувате, а? Не, не, не. Не, а? Уште е Вардар, значи, голем. Матен, бистар, макар тоа да знаеме. Е, добро, тоа може. Бистар, матен, како бе? Бистар, бистар, ама голем. А, бистар, ама голем. А не знае, да, немаш информации дали дава или не дава, а? Немам, немам, да не се лажи, бе, не сум била и нешто, грипот ме фана и Ќе ти најдеме лек за грипот, не се секирај. Ама не црнецот. Абе, сеа, да, ја не реков, ти ако го бараш црнецот, ја ќе ти го испратам. По брза пошта, еј. Не се секирај. Да, да. И тоа по брза пошта ќе ти го испратам, еј. Добро, стриче, чим немаш информации. Ајде. Нема, не сум бил, не сум бил сега да се лажи, бе. Да, бе, да, да, нема проблем. Важи, стриче. Ајде, бистро, побрзо да оздравиш. Па ако имаш мака, кажувај, ќе го праќаме црнецот. Да. Ајде, важи, стриче. Ајде. Ајде, чао, чао. Ало? Еј, јас сеа знаеш што му викам тука на Јашар? Што ти згрешив, дедо Боже? Не знам нешто мрежата, од пред ја чекам, јас ништо не. Чекаш ти, чекаш, ќе го дочекаш црнецот, ќе ти го пратам по брза пошта. Абе, живеам со него, едното сме, се знаем. Не, ако. Ќе ти го пратам по брза пошта и после немој да ми кукаш, да ми плачеш. Не, бе, не е проблем. Не, добро. Другарчиња сме, се гледаме секој ден. Значи се спријателивте многу, а? Аха. Те знае многу убаво. А? Да, да. Е, добро. Хајде сеа, стриче, дај ми некоја информација таму од Битолскиот ревир. Лафи нешто. Абе, кажи. Кај нас сега, тоа што беше, беше, сега се помина. Сеа мртва природа. Сега, да, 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 мртва природа. Да. Езерото Стрежево нешто? Стрежево е уште помртва природа, вода нема. Да. А рек горе? Рек знае да удри некоја штука. Аха. Тек тук, ама не, не оние големите, веќе тие поминаа. Сега некое мало така. Да, колку да избегаш од црнецот, така? Е, тука е пола кило, така, такви примероци. Е, па вие ако ги фаќате тие, ја не знам што, рибари сте, тие се пуштаат, бе, море. Па така де. Е, добро, добро. Не ни одам да ги фаќам. Добро, добро, добро. Знам, знам. Ве знам ја битолчаните како дишете. Значи, таква активността. Значи, горе... Нема, нема, сега се е стагнирано, рапеш сега. Да. Е многу мала водата, многу лисја тера. Аха. Лисја, знаеш, да, бе, да, бе, да, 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 есен, нормално. Е, да, па и многу е тешко да... Добро, добро. Веќе толку е, толку е. Сега почнува мртвилото, дур не почни. Додека не падне листот. Сеа листот додека не падне, стрико, добро е. И после ќе почне пак да дава. После тоа, да, скобало почнува, веќе се групира, веќе ово. Е, па добро, стриче. Фала за информацијата. Жив и здрав, бистро, па се слушаме. Се слушаме. Поздрав, стриче. Ајде. Чао, чао. Чао, чао, поздрав. Ало, добро вечер. Ај, добро вечер, стриче. Добро вечер, стриче. Ќе мојт некоја информација да добиеме малце од Вардаро. Последнава недела дена. Да. Последнава недела дена. Значи, ја немав многу излезено, а излегов два пати од други пријатели, колеги наши што се риболовци. Значи, нивото на Вардар оди горе-доле, а моментално во Велешкиов регион последниве три дена, Да. значи, нема риболов, Нема. пошто нивото на Вардар е премногу високо и водата е целата кафена. А, матна, значи. Да, матна, нема риболов никаков. Нема, И е голема над нивото. Значи, на баш на Селски мост, значи, нивото е кренато над 30 сантими. Охо, многу е, значи. Да, тоа е премногу големо. И носи многу, многу смет, многу ѓубре, Лисја има сега, да. вреќи, дрва, да, низ град ги носи скроз надоле. Охо. Тоа е се црвенило. Значи, нема риболов последнава недела, нема никаков риболов во Велес. Значи, да чекаме да поминат лисјава, да испопаѓаат. Ма не само лисјата, стрико, многу има смет, ѓубре одозгора се. Знам, знам, гледам ја и овде кај мене, шишиња, шишиња. Нивото, како паѓа, значи се носи надоле. Се носи надоле. Имаше вчера на интернет објавено, да, за град Велес, Да. значи беше помор од шишиња пластика. Па тоа уште од некни. И ја ја објавив таа слика, и ја ја објавив. Тоа е претежно кај мене, еве, јас сум у Ѓорче горе, претежно кај мене, тоа беше Тоа беше снимано, поише шишиња него вода. На Мало мовче во центар Велес, кај долниот дел на градот на пазариште. Да. Оу. Значи, тоа, значи, многу лоша слика, невкусна слика за реката Вардар, невкусна слика. Е, па кој ни е крив? Да. Самите сме криви, бе, стрико. Сами сме си криви, никој не ни е крив. Да. Не дошол некој од надвор да ни фрла шишиња? Точно така, точно така. Да. Право си се. Важно, оваа недела е тотално Велес, велешкиот дел, што е на Вардар, Да. Вардар на велешкиот дел е тотална катастрофа. А си бил на делот Кочилари тука, Здроболци, нешто? Значи, ништо, никој не оди. Никој не оди. Нема, нема. Значи, самата слика која стане на сабајле, кој ќе го видиш Вардар ко кафе и каква му е бојата, и каква му се состојба, значи, никој не оди, не ни излегува на риба. Да. Никој. Воопшто никој. Значи, ќе правиме десетина дена пауза, најверојатно. Да, одат само оние што тераат на мрежичиња, на вештерки. Аха. Само тие може да одат. Значи, ние што сме пецари, не одиме никој. Да, да, да. Да. Па не, нема лезет, нивото е Ма, ма, нема врска. Џаба. Водата е црвена, Да. ѓубре, смет, дрва, пластика, шишиња, гранки, така. Добро, стриче. Фала, стриче, жив и здрав, па ќе се чуеме наредната недела, здравје Боже. Ајде, поздрав, стриче. Чао, чао. Чао. Се најубаво, чао. Чао. А, уши овој. Се тврди на уши, бе. Дали од времето? Добро вечер, чика стрико. Добро вечер, стриче. Еј, Како е? Ма бе, викај, уре и бегај назад. Абе, оваа вечер, сите сте тврди на уши. Што збориш, бе? Абе, се, ја не знам, бе, дали од времето, или црнецот бил многу активен оваа недела, ја не знам зашто, бе. Абе, никако, абе, све сте ми некако. Па кажете, ако имате мака, ќе нарачаме апарачиња. Е, моментално црнецот и вие пензионерите сте активни. Млади не гледам по Вардар, да ти кажам. А не идеш по Вардар, а? Више уарни изгледа у пич. Не смееш, а? Абе, што ги вреѓаш ти пензионерите, бе, мајко му стара? Да ти кажам, право ми изненадија у саботата како си беа седнати на Вардар, на столчиња, си ги пеглаа, бојниците ги утепаа. Абе, како бе, сите викаат, неќе Вардар, ти ми кажуваш, сака Вардар. У саботата ги утепаа. А, добро, денеска е петок, добро, добро, добро. На кој дел, бе? Не, муабет. На кој дел? Тоа, стрико, каши Миравци ке пругата, ке железничката. А, кај железничката, а? тука, на 100 метра. Или од Дудово, да ти кажам, на едно 200 метра надоле. Аха. Има прилика, седнав, ги гледав, уживав, да ти кажам. Ама неделата кога отидов, па не им се погоди. Добро. Дојде многу вода, стрикој и ништо работа. А, и сега ништо. И мрена и бојник вадеа на леб, да ти кажам. И, значи. Сега е голем Вардар, слушнав. Ми кажа, голем Вардар, матен Вардар бил. Носел многу Матен е, матен, шишења, гранки, све живо. Има бутик, можеш да фатиш, бате, отидеш, имаш кошулче, кондори, све имаш. А, вика, што можеш да се дотераш као за на свадба? Може да се опремиш што сакаш. Да, има, бе. Абе, гледаш дека сме ние богат народ. Абе, да ти кажам право, не знам зашто луѓето идат по ботици, да ти кажам. Па ја не знам. За занат на Вардар све ќе најдам. Стани си, бате, испрано, направено, облечи и носи. Па може некој Толку ѓубре немам видено ја у мој живот. Стрико, може некој ќе се оправи за летоска купаќи, ќе најде некој. Има сваштари, куклички има за деца, све има, од све по нешто има. Па, бога ми, еј. Толку сме совесен народ што не постои нигде, еј. Бруки живи, стрико, бруки живи. Е, знаеш старите што вика, човек да не трампа за нешто, зијан би бил. Тежок зијан. Зијан до даска би бил. Не бива за сворче, не бива за Ништо, стрико. Значи, неќе, само што имаме информации, стрико, дебарот што сака сега, моментално да јаде. Бојникот. Абе, стрико, и доле и бојникот јадеше многу у сабота, да ти кажам право. Ама била водата убава. Цела недела ваделе многу крупен бојник. Ама била водата убава. Па не, не е секој ден стабилна. Има денови кога вадат, стварно многу вадат. Има денови варира многу Вардара, да ти кажам. Многу варира. Доаѓа по 1 метар, па паѓа. Ама мештаните вадат многу, ама они се тука, стрико. Да, бе, да, они се нон-стоп тука. И ќе го начекат и стално кажуваат кога вадат, не кажуваат кога не вадат. Да, да. Ама јас кога имам прилика да видам, ми се деша, има денови јаде, има денови паѓа Вардар, има денови се качуе, кога јаде, кога не јаде и така. Некогаш идеш, се враќаш тука, се договара со црнецот да те пречека и така. Му се поклонувам, па да, на железнички и му се предам. Па затоа ти се жалиш, колениците болат. Е, ба, има на многу што ги болат, не се. Па знам, знам, знам. Да, да, да. Ама не е страшно. Е, слушај, стрико, сега има, знаеш, оние потпунки плочкарите што ги носат. И не е лошо да си носиш у ранец. Стрико, ме плаши што многу пензионери сега видов, не знам што е работата. Не, не, ја ти кажувам. Пошто идеш натака, да, еј, ги има овдека на ова, на Битпазар тие потпунки за плочкарите што клечат. Не е лошо да си ставиш едни, ова. Јас сум активен и на бегање, да ти кажам право, не ме фаќа муња, не ме фаќа. Не, ќе те фати, ќе те фати. Не, они нема што да те бркат, ти сам ќе си дојдеш. Да. Па, тоа, да. Идеш на рампата да идеш ту. Па како? Е, сам ќе си дојдеш, стрико. Така е, стрико, така. Нас од Скопје не помилуе, да не се кидаш. Не, не. Ако си за црнецот, ја ќе ти го пратам по брза пошта. Така ти е. Да, по брза пошта ќе го праќам одма. Е, ги има, сегде ги има, не се кире, ги има. Не, ама овој нашиот е прав црнец и активен црнец. Модерен, модерен е нашиот. Па да, па зашто го викаме ние сурла? Така му е надимак. Мојот таму. Уствари, покажи му го на слика, јас ти пуштав слика, го виде. Не, не, ти да го видиш. Стрико, такви стојат работите, душа, ама Добро, сега стрико. Оваа вода сега што пројде, стрико, однесе све живо и диво, така да за недела дена ќе јаде, ќе растура бојник. Стрико, ова е најверојатно и Вардар плаче за избори, бе. Па белки сега у недела ќе завршат, па ќе се среди и Вардар. Дај Боже ќе се среди. Да. И рачуне тамам и ќе паднат малце тепературите. Ми се прави кеф што оваа година дава крупен бојник. Дава крупен. Задните 3-4 години. Ама ти неколку пати ми ветува, стрико, ќе идеме, ќе идеме, и те нема нигде. Е, па, ајде, де, е, се, кажи кога сакаш, еве. Е, па, не кажи кога сакаш, него кажи ми кога ќе биде убава водата доле, Слушни се, ќе идеме надоле. У петок ти се јав, уствари ќе идам преку Струмица, ќе идам. Нема да може да го видам Вардар, ама ќе истрчам за Вардар да го видам. Аха. Али у меѓувреме, ако идам на кај Струмица, Гевгелија, Валандовскиот дел натака, ќе се јавам да ти кажам како е водостој. Важи, стриче, важи. Важи. Иначе да знаеш, ќе јаде и ми се свиѓа тоа што и мрената е уште активна, више времето и пројде, да ти кажам право. Е, па добро, стриче, тоа е. Тоа е. И така, стрико. Важи, стрико. Ајде, жив и здрав, поздрав, бистро, па ќе се чуеме, здраве Боже. Важи, чико. Ајде. Поздрав. Ајде, чао, чао. Чао, чао. Поздрав до сите рибари. Информацијата кажува дека Вардарскиот дел, Вардар, рибата не е активна. Значи, водата е катастрофа, матна, слушнавте и сами, гранки, шишиња. Еден, што кажа рибар, може и бутик да се отвори. Едино, сега активна рибата, само што е на Дебар. И тоа на плажите, слушнавте каде и што е активна. Па, здраве Боже, овие денови, од понеделник нака, ако се подобри времето и водите, ќе му се пуштиме и надоле. Благодарност до сите рибари и бистро.